Ти сега ще да знаеш како сум стана артист. Тоа беше вака. 1923 година во театрот се дава секоја неделя дневни представи. И ние како млади луѓе секоја неделя идевме да гледаме представи. Ми и тоа, една неделя до моето седиште седеше една девојка и ми рече дека ме видела на сцена. Прошлата неделя сум бил на сцена. Ја не знае што да одговорам и реков, да, бев на сцена, да се пофрлам дека сме пил на сцена, бев на сцена. И се сврши на тоа. Мега до мене ми падна вака после. Тешко, зашто сум ја изгледал се, како ја оправдам тоа. Идем во театар кај Тодорче и му велам, знаеш што Тодорче, така ме така ме работа, века, најдет, стану мрк, статист. И тој отиде таму кај режисерот, и ме примива за статирање. Мега тоа мене ми тоа ми се допадна така. Ја не мислејќи да станам артист, тоа случајно беше. Поминува известно време, не знам се колку време, долго време, се даваше една представа Рацко Немањиќе. И кога ја добив таа улога, малечка улога, наравно, ме фати на страшна треба. Ти прв пат излегов на сцена со збори. Режисерот ме теше, вика, по порека, вика, дијете, вика, ќе го кажеш ти. Ме путна од врата и ја излегов на сцена и застана од вратата, тресејки се. И ги изговорив овие зборови. Неке велможе кои веле да се синоќе јавлеле, моле очи и гумане да их примите. И кога излегов надвор, не знам како сум излегов, како сум го кажал текстот воопшто. Само ми рече режисерот, добро дијете, добро беше. Тоа беше за мене прв настап со текст во театарот. Поминав после уште една година, добијам една поголема улога, се разболува еден глумец Джимич, во Мадам Санжен, играм некој Шнајдер. И ја да добијам, ока имав трема, да би острани таја трема, се напив неколку вишња во чистатка една ракија, во генерална проба. И кога додев на сцена, не може да кажам ни збор. Вере Шагин, ми грамно се свивали се, клоцата озади и низ вратата на улица. И така ми избрка во театр. И не знам што да правам раз, бидејќи многу добро сум играл, бев добар играч, паркет играч. Отидам во Београд, и таму се запослувам како паркет играч. Со варијетки ми тега ќе завршим програмот, морам ја да почнам прво плесот на паркет. Во бар, тој бар беше 21 октобар денеше, биоскоп, во Балканска улица. Не знам како се викаше, заборев порано како се викаше барот. И тогаш ја така гледам дека нема не води никаде тоа. Живеам од артискините што ќе ми да, ќе ми нарачат, ќе седнам, ќе нарачат, ај за нашиот играч. Мене за мене тоа беше малку понижење. И напуштив барот. Меѓу тоа нема пари да се вратам во Скопје. За среќа сретнувам еден чистач, кој не чистач овде Кондори, Джемо се викаше. Ја му објаснувам таква и таква работа. Е, вика, јас со Валја работам, поручај на работа, ти можеш да чистиш кондори. Ја драмам четките сандучето пред Академија наука денешни, ден-денес во Београд, Дез Михајлова улица. И тука работам едно 15 дена до днес Скопје, собрам некои пари. И се вратим во Скопје.
Кога се вратив во Скопје, сретнав еден пријател кој беше директор на киновардар. И тој ми рече, ај вика дојди да ми бидеш помошник, ќе земеш некој динар. И јас се разбере дека бев без работа, морав нешто да работам. И пристанав. Меѓутоа тој директор се схара, отиде и ја го заменив него и останав директор на киновардар. Не помина три месеци, киното изгоре. И ја останав без работа. Меѓутоа доаѓа Зерде, газдата од киноманаки Битола, и он ми рече, вика, немам директор, ако сакаш, вика, дојди да станеш директор, хај ме. Викам, добро, ке дојдам. Отидов таму, меѓутоа, не помина 2-3 месеца, он пропада. Немаше публика, немаше ништо. И ја остана пак без пари и се вратим во Скопје. И така го стретнам пак Тодорче во Скопје и тој ми вика, нека дојде во театар, се спрема на која пиеса, кај што Вере Шагин се интересира за тебе, бидејќи играш добро, мислам на овие модерни песови. И ја отидов таму. Вере Шагин ме прими, јас прво малку ми беше срамота и се плаше да не ми издера, пак меѓутоа тоа че му рече, сграши на една шага, нема се да прави така. И остана се до 39-та година, 30-ти, односно 33-та година во театар, додека не отидов во војска. Кога се врати во војска, покушав пак да добијам ангажман во театар во Скопје, меѓутоа беше потпуно. Бројот на артистите беше полн и управникот Војновиќ ми рече дека има потреба за Кочане, еден режисер таму во една аматерска трупа кај монополот. Вика, иди таму една година биди, тоа ќе те земам после пак кој се испразни место. И ја отидо во Кочане, мора да идам. Таму ја спрема по нија аматерски групи. Меѓу тоа и таму помина неколку месеци. Се укинува тие групите таму. Монополот не сакаше више да плаќа, ја останав бак без работа. И што да правам? Главно жена ми тогаш се оженив, она беше таму во таа група, као дилетанка. И зато жена ми имаше еден циган ковач, имаше едно магаре он, и еден друг зедов, кој беше исто во дилетанската група. И со магаре, по полека, од Кочане до Кратово. Преко Пробишко пик таму, преко, односно преко Злетова. Отидеме да дајме престава. Никој нема на каса, никој. Предвече дојдеме неколку учители кои дошле да взимат плата. И дојдеме они едно 5-6 души, така да... Кога поделивме парите, ни останава секој по 2 динари од преставата. Дававме тоа едно чинке. Скетчеви некои. За среќа беше еден трговец таму. Дојде, вика, знам, децо, немате кај да спиете, немате пари, вика, дојде, кај мене, ја ке ви дам да преспијат, па утре, вика, ке се вратите за Кочане. Ми ја преспиме, тој се бајне, не нарани, ми ја со магарето, пак се остварите назад за Кочане, преку 40-50 километри, колку има, од Летово до Кочане. В 34-та година, кога се вратив од Кратово, после некој дена доаѓа Перица со трупата. Меѓутоа, трупата негова беше малечка, 3-4 души. Ми сред на мене ми рече, вика, ако сакаш да идеш со мене, мене ми треба артисти и жена ти е артистка, да дојдете заедно. И ја пристанам, наравно, и почнеме да даваме представи од место во место. Некој едночинк, додека трупата не се наголеми, не броеше членово 13-14, па и 15 члена. Ова е интересантно. Еден ден во Чачак даваме представа Ивкова слава. Ми тоа
собственикот на кафаната, кај што даваме представи, заклал некоја свиња. Тоа се играше во кафана, масен на редини, ние сцената не беше набурена, качена. И се до самата вина, овие гледачите. И како газата заклал тази свиња, нам не носи, на сцена ми е додека играме, не носи кендор, печено свинско таму и срњак, 2 литра вина. Сите се напијат. И мија од по една чашка пием, но полека полека сите се напијат. Ја го играв некој у Ивкова слава, жена ми Мариолка. Меѓутоа имавме еден стар ланер, се викаше, го играше Калче. Он како му седна, од почеток, кога почна да пие, не можеше да стане тука и преспи цела набина. Насена, не можеше да се качи во тоа. И тоа беше тајна една анекдота по тејчи театр. Во трупата останава на Чекеперица од 38-ма, од 34-та до 38-ма. И беше многу мачно, тешка работа. Стано сме на пат, секој 10-15 дена менјаме место. Ја има негде публика, ја нема публика, така што многу бедно живеевме. Мене ми се досаде тоа, се врати во Скопје, сакав да станам пак член на Скопскиот театар. Меѓутоа, не ме примила како член, не ми рекол дека има празно место за суфер. Јас си помислам суфер, суфер, поорно суфер, него да се мачам пак по пат. И така останав во Скопскиот театар до 41-ва година, кога дојде окупацијата, јас се отидов у Ниш, односно во Нишкиот театар, и таму останав до одбудувањето. От тога ме испраќаат од театар пак во Лесковац, нека има потреба за режисер, можеш да бидеш таму неколку месеци. Идем таму во Лесковац, режирам Хајдук Станко и Зона Замфирова, тие две представи. За време ферија у Лесковац, театарот распуст, ја реков, ке одам за Скопје со жена ми, не сум го видел 4 години за време окупација. И доведам во Скопје, одам кај Тошо и кај Перница, кај ми спијат. И они ми верат, добро би било кога да останеш во театарот. Ја уште порадосен. Викам, добро, ќе останам, малку ми е тешко за јазикот. Не, вика, ти знаеш малку македонски, малку ќе се потрудиш да го совладаш. Викам, добро, само викам, треба да откажам у Лесковац. Излегуваме назад, надвор, пред кафанчето, на вечер, сите со жени. Малку пивна ме, ја разраган, малку што Скопје го видов, Вардар го видов. И ми текна најднаш, скокам од мостот, мислам, од мост, мал, имаше еден мал мост од театар, Дрвен мост, рекаше Дрвен, или Еврејски мост. И за свиалиште рипам во Вардар, навечер, околу 11 сата. И утрен да се враќам во Лесковац, откажам од таму, се враќам поново во Скопје. И прва улога што ми дадова, тоа во Чорбачите одос беше Селанецот. После играв уште една улога. Жико Сумнително лице. И уште една Лојал во Тартиф од Молиар. И тука направив една грешка во театарот и ме префрлива во Битола 46-та година, по казна, не бидам таму режисер. И така отидов во Битола. Да. Јас кога дојдов во 46-та година во овој театар на битолската сцена, немаше достатъчно ни гардероба, ни материјал за кулиси. Мал број беше бе артисти, како што се Боби Автовски, Димче Стефановски, покојниот Ацо Стефановски, Мара Георгиева и така натака, не можам уште да се сетам уште колку да ја. Ми тоа после 2-3 години
od Skopskog teatra bija isprateni sljedeći artisti. Pokojni od Čore Trajkovski, pa togaš Toma Vidov, i to je pokojni, Aco Tasovski, Olivera Filipova i ne možemo što da se sjetamo što koliko bi. Glavno dođe priličen broj artista, što toga stana na vistina prav teatar, na vistinski prav teatar. Ja bih mnogo zahvaten s orežnje. Među toga bih prinuden i da prevoduvam, zato što nemaše toga što prevodioci. Ja se ne možem da sjetam koliko prevodi imam, ali znam da kad site moje režije bila i su moj prevod. Ovdje bi napravno ovakav bi pročitao nekoliko moji prevodi koji što mi ih dade teatar od Pitotski, što ih ima sačuvano u arhivata. Kad počnem prvo od Rusko prašanje, moje režije tova i moj prevod. Бегалка, моја режија. Прс пред носот, моја режија и мој превод. Ден за одмор, моја режија, мој превод. Измама, моја режија и мој превод. Е, тука морам да напомнам дека тоа ми е единственото, единствениот превод од сите преводи што е печатено 50-та година. Милион маченици, моја режија. Партаковци, моја режија. Мост, моја режија, мој превод. Длабоки корени, моја режија. Реакционери, моја режија, мој превод. Мамзел Нитуш, мој превод. А овде морам да напомнам дека препевот, песмите ги преведе Ацо Станковски. Тогаш беше он во Битола. Три девојчина, мој превод и моја режија. Инспекторот дојде, моја режија. Фамилија Пло, моја режија и мој превод. Луѓе без вид, моја режија, мој превод заедно со Миле Поповски. Госпоѓа министерка, мој превод, моја режија, односно само. Коштана, моја режија. Без вина виновни, моја режија, ревизор, одговор, моја режија, наследник, моја режија и мој превод, луѓе, моја режија и мој превод. Така, имам околу 20 и неколку режија и преводи. Покрај сета моја огромна работа што ја вршев во театарот, јас бев толку љубител на тие аматерски групи, така што во учителското школо работев околу 7-8 години. Не само да сум ги спремал тие театарски, аматерски представи, туку јас сум држал курсеви за одржување на дилетантските секции сите учители кои ќе идеа по селата да работат. Од тоа сум многу среќен што испаднава два артиста од таа аматерска група, тоа се Бабецот во Битолскиот театар и Шишман во Драмскиот театар во Скопје. Ова е аматерската група при учителското школо. А, добри децата беа, многу добри беа. Многу, многу сум провел. Тие неколку години со нив многу добро сум се чувствувал и пријатно. Овде децата имаат напишано вака. 1950 година за спомен на нашиот немир режисер Предрак Дишлинковиќ од дилетантите при учителска школа град Битола. А, ова е интересантно. Ова е во главната улица во Скопје, 30-та година се стикана. Тога имам еден покојник Летич, еден одличен комичар. А ова до мене е
Milina Ercegović, isto tako jedna dobra glumica. Ovde, ovde biše Putujući u teatr, ovo je Vokićeva snimeno, pred Hotetot. Ovo je Kovačević, pokojniot. Ovo je Maja Laner, i ta je pokojna. Но ова не можеме да сетам точно, не можеме името. Будимовиќ се вика, името не можеме да сетам. И јас се разбирам. Уште една слика. Ова е од Путујачи театар. На фотографија се... Тоа е сделка со Америка. Дана Петровиќ и јас. Ова е исто така од Путујачи театар. Ја го игра Ваќи Тома. Дана Петровиќ Коштана. Ovdje mi se čini Crvenkov, Blagoj Crvenkov. Ovo je isto tako od Putujući teatar. Na slikata smo ja si i Perice Planičko. Ovo je jubilej od 20 godina Sumnitano lice. Ja go igram Žiku. Ovo je Izmama. Tu smo na slikata ja sam. Ovo je cjelokupniot ansambal od teatrot, poslije generalnata proba na Mamzel Nituš. Ovo je za vremena proba na Mamzel Nituš, dok je pokojni Čorovski Trajko. E, ovo je jedna, mislim, od mojite najdobri režiji. Inspektora dojde. Dok je Bobi Avtorski pokojni od Blaška Tišenković, Aco, Stefanovski, svi ti moji sinovi. Ovdje na slikata je Olivera Filipova. Igraše te, moja ta žena igraše. Ovo je 29. godina na Skopskata plaža. Tuka se Todor Nikolovski, Mikačević, Pupek, tako zvali, njegov ikav me, plakater. Od teatra beše i jas. A ovo je interesantno. Utakmica pomegu novinarite i artistite. Tudi gledame Nikačević, Todorče, jas. Ovo je ova stika. Ljubovna je ova stika. Ovo je Boleskov sve, da koreška s njim. За ова е фотографија, која година? Неќе да кажам, ќе ми биде жал за годините која е сликана.